Замислете една планина, страмна. Ја чекораме секој ден, чекор по чекор. И само еден чекор, невнимателен, и паѓаме доле, тониме, се лизгаме. И потоа што? Повторно истото. Стануваме и продолжуваме. Тоа е животот. Чекорење, паѓање, станување, едноставно добиење на срцето. Горе, долу. Горе, долу. Една монотона линија или пак еден ист ритм. Тоа не е животот. Каде е експирацијата? Каде се чувствата? Каде е животот? А што стана со љубовта и хуманоста? Колку повеќе созреваме, толку повеќе се затвараме. Имаме како еден оглуп околу нас. Се затвараме од светот, ни од самите нас. Исплашени. Страф од што? Од непредвидлива или пак мрачна иднина? Мракот кој само ние го гледаме. Мрак кој што не постои и никогаш не постојал. Забораваме да ја искористиме желбата и моќта. Забораваме на нашата духовност. Сето тоа го забораваме. Се губиме. Тониме. Целосно ќе исчезнеме. Живееме во забранет свет. Забранет свет без чувства. Не е дозволено искажувањето на чувствата. Бидејќи, овде е гордоста. Овде е моќта. Толку живееме во еден затворен свет со она што ќе кажат луѓето, што мислат другите. Сите сме различни, различни единки. И како очекуваме да живееме сите на еден ист начин? Тоа е невозможно. Амбицијата и завидливоста ослепуваат. Која е целта на нашето постоење? Дали некога ще се запрашале? Дали само едва и постоеме или пак живееме? Се е толку едноставно, а за нас е премногу комплицирано. Повеќе бараме околу нас, отколку во нас. Некои од нас се раѓаат заспани и се будат во текот на животот, а други пак, за жал, го приспиваат цел живот. Полека ја губиме свеста и игнорираме целта на нашето битие. Зошто живееме и која е целта на нашето постоење? Не знаеме. Една подадена рака не менува ништо. Не плашете се. Нема да го изгубите оно кое страстно го посетувате. И до кога вака? Додека сосема не исчезнеме. Додека целосно не се скршиме. Времето истекува. Да создадеме нешто ново, додека светот не стане нешто од кое не би сакале да бидеме дел. Да се потрудиме да бидеме дел од нечија среќа, па макар да бидеме еден меѓу илјада. Да не дозволиме на човековото општество да ни одземе човечноста. Секоја промена започнува од самите нас. Еден од големите генији рекол: «Страшно, не е страшно да се умре, страшно е да не се живее». Најголемиот затвор е оној во кој што сме затворени, а не знаеме дека воопшто постои. Ништо во животот не вреди доколку не се жртвуваме. Нелсон Мендела вели: «Нема страст во малото играње. Го прочистуваме воздухот, а ја загадуваме душата. Да создадеме свет со повеќе среќни лица, повеќе позитивизам и повеќе човечност. Да создадеме живот, а не резиме. Време е да помогнеме и да создадеме нешто ново». Ви благодарам.